Сергей Варошлија, другарот те гриза, брат. Брат, ја имам скрени амбиции, само кој треба да ги дознае. Се шалам. Не, некој препознал може, ете, другар. Се шалам, се шалам. Ба, почнав со Сергеј, не само со Сергеј, почнав со Буки 13, почнав со Зоки Фаци, ден денеска сум многу близок. Чекай се, ама у телевизијата не беше Боки? Боки беше газда. Да, добро. Да. Така почнав и са рачуња, јас со какви ликови сум влегол у шоу бизнесот и овој свет. Заебани ликови, брат, најскрено ти кажам. Чекай са, Сергеј го пушти тоа, го имам гледано, да. Значи, го пушти тоа, дечко ме коментира, окей, ајде да видиме што кажува. Да. Си кажува, што си кажуваш, не знам кој те снима, забавно е тоа. Тука е Дени, позади камери, брат. Поздрав до Дени. И си се смее од срце. Да, добар е дечко. Окей, ти сконтактира после. Така те викна, како да беше за добро? Па, он напре емисија, одма после кој скоментирива самата емисија, кажа, ако си маж, дојди тука. Кој што ме родила мајка, ја ден денеска сум таков без влакна на јазик, не ме интересира што ќе кажат. Одма ја идам, кој бе маж, ја нема да бидам маж, овој со мустаки бе маж ќе ми глуми мене. Буквално брат, време машко, овој сега не користам вулгарни зборови, али ајде ќе кажа, овој педеров са мене ќе ми кажа. Знаеш она мански аеродромски речни глуп. Брат, мајка ми, татко ми кој ми звоне. Дај ке те посрамот и лом ке те напреј. Спреми се да дома. Да из... Не, немој да си отишол. Ја дома, ја нема да одам. Мој ме неке ми кажува. Е тој е тој брат шоу бизнес момент што и ден денеска го имам за разлика од 99% од луѓето што го немаат. Отидовме брат, направивме шоу. Луѓето се забавуваа, на некој му се допаднал, на некој не. Тоа не е работа. И ден денеска опа. И ден денеска е едно од најгледаните видеа на YouTube, кога 200 нешто илјади има емисија. Која емисија има толку денеска, ме разбираш? Шоу. Отидов таму, после тоа ми понудија работа, видоа нешто во мене што и денеска се кажува. Карактер пред се, оти тоа за мене карактер пред. Па брат, со нашава работа Да се работиш пред се, треба да имаш храброст. Нели, нормално, треба да имаш дикција, говор, да знаеш како, меѓутоа тоа се учи, ако сакаш стварно да го научиш. Па има е така нас на Академија сценски говор. Има. Слободно кои сака одат, им даваат приватни часови, се тоа може. Учи. Храброст и мудата не може. Нема да не, или го имаш или го немаш. Тоа е. Тоа е јасно. Тоа е. Тоа викам како дојде тоа, значи оке, ти отиде. Да, отидов. Дечкото повели, седи тука. И отидов таму, влагам брат у телевизијава, фул луѓе, сите ме чекаат, како мислиш доаѓа Бритни Спирс. Влагам таму, брат, и знаеш како многу ми изненади Сергеј тогаш. Ја очекував, брат, на нога сме се, ако знаеш што ќе биде. Дојди, како дете? Ме седна, брат, у шминкерната што му беше. Вика, слушај ме вака, ти си неискусен. Немој да мислиш дека тука си доен да се караме ние, да си правиме тука ку знаеш шо. Ти си тука за шоу и ние ким даеме шоу. Дали си ти спремен за тоа? И сега ја у тој момент ако глуметав, ако не, сега ќе виш ти, сега ќе правиме ова сега. Знаеш што ќе ми направиш, ќе ме збришеш за 2 минути. Са неискусно дете, ќе се рамне со Сергеј што е 20 години на телевизија, брат, не може тоа така, ме разбираш? При тоа дечкото има и речник, има, не. Се има. Значи што сакаш кажи, дечкото е мислам светски човек. Сергеј е светски човек и ден денеска го мислам што се облекува у пижами, нема веза тоа, туку е. Види, јас поштувам, знаеш како, секој од нас има право што сака да прави. Меѓутоа треба бидеш мангупи да прифатиш критика. Јас еве сакам не ми се свешко човек и ти кажам, немам проблеми ти мене да ми кажеш, ме разбираш. И отидовме на емисија, едноставно флоуто ме понесе, си течеше емисијава и знаеш што се деси? Пред емисија ме вика Боки 13. Не сум ги зборал работи, бе, брат, тоа е ексклузивно. Ме вика Боки 13. Ме седна ме фаќа за нога, се шалам. Се шалам. Чекај, само малце. Само Боки? И Боки и Сергеј Зоки, брат. Тука сите четворка мавања, брат, у канцеларија. Брат, па ти стварно си издржал мажиште у пичка. Мој... Али Стефан, што си правиш сам? Се што? Ме викна горе. Не, брат, окей, отвори се, нема врска. Што си имале, кажи си. Имате уште од липава. Не, се шалам. Ме викна брат на состанок. Горе и ми рече, ја во тебе гледам голем потенцијал, докажи ми. Ја, брат, изваден од памет, го гледаш Боки 13, брат, цел живот по сукни ваму таму. И од теднаш кај, брат, пред тебе и треба ти биде газда на крајот денот. А до вчера, брат, сум бил у Охрид со бебудалија позади камера, дете ко дете, пепел сме се правеле, брат. Која телевизија, која бакрачи, брат? Ја, ко слушаш, не го слушаш, ја да го водам, ми речи имам формат ексклузив да го тераш, ама да те видам, покажи се. Ај, ке се покажам, и лабав ја, поима нем што се дешава. Се симињам доли, он застана позади камери. На секој мој збор, глупен, ваков, притисок. Ме разбираш? Да види кај можеш, да истрпиш. Ништо, брат. Е, рачуне сега камера ова, ја гледане, та? Како да моја главата сега до камери и сега на секој наш муабет, глупеден, пубеден, ме разбираш? Ја го гледам, не бе си јам став и него тоа му се допадна, после ме вработија, теравме кога шо теравме и криво ми е, брат, што заврши како телевизија, како концепт. Боки 13 може никој да не го сака, брат. Али шоумен. Али Боки единствениот одржава, шо разбираш, шоу бизнес вистински. И тука завршам мавет. Па да, немаше никакви
предрасуди или не знам кој како и да го нарекуеш, он си го тераше својот. Ама тоа е шоу. Шоу, да, апсолутно шоу. Шоу, шоу. Буквално те гребеш онака или само те галеш? Ти има тебе гребено? Боки не. Не? Ме гребеше, ме гребеше. Некако почне емисијата да ствари со лапење, со гребење, со Сергеј, со Боки е супер. Овако нешто не, немат. Не, види, на крајот едно добро плакеше. Така да... Не бе, на крај крајот, ако веќе те гребат, парата, ако веќе те... Издржи само маш ги газиш. Ако веќе те гребат, ти те... Дима, зашто? Бат, поле добро да наплатиш, мандар најдобро знае тоа. И тебе ти кажам, брате, место да имаш сега добро скапови ова, меѓутоа ќе можеш да имаш уште поскап. Само најди че спонзор. Само Боки да најдеш. Јас сега не можам, сега не можам да го најдам. Ни ја Боки, брат, ништо ќе бараме друга конекција, други спонзори. Упогрешен правец и да муабе тоа. Се шалиме, се заглавиме, окей, значи се добро, значи немало никакво гребење, немало никакви заебанци. Уствари се си... Знаеш како кога нема, највеќе на страна за фреканција, најмило ми е кога уствари нема позади некој. Например, родител или чичко или војна најчесто така функционира кај нас, па е, дете овиди го,